Гостиварката Викторија Рафаеловска беше избрана меѓу најдобрите 10 жени менаџери за 2018 година во земјава. Ова признание што го доделува агенцијата Марили, Рафаеловска, која е економист по професија, го доби како генерален менаџер на фирмата Викторија Боб. По тој повод, со неа поразговаравме околу улогата на жените во бизнисот, балансирање на обврските на работното место и во домот, предизвиците за една жена кој ги носи деловниот свет и се разбира колку ваквите награди мотивираат за натамошни успеси. Ова признание искрено многу ми значи. Пред се од причина што мојата компанија оваа година слави 10 години од своето постоење. И ова ми е на еден начин награда за сиот мој вложен труд во овие 10 години, како на мене, така и на моите соработници, на мојот тим и секако на мојата семејство, бидејќи нели ова се рачна за семеен бизнис, во кој што сите се вложуваме, а производите кои што ги, плодовите кои што на крај ги собираме, секако мора да бидат позитивните резултати. Светот на бизнисот се уште го вртат мажите, а за тоа главна причина се стереотипите и предрасудите. Како е да се биде жена менаџер во машко бизнис обкружување? Тешко. Искрено тешко. Мада ние жените сме успешни борци, можам да кажам дека во секое поле, во кој бизнис и да влеземе, постигнуваме солидни резултати. И драго ми е, не само за мене, туку за било која жена која што ќе постигне успешни резултати, како во Македонија, така и надвор од Македонија. Нели читаме често за успешни жени надвор од Македонија. А инако да се успее во светот и областа каде што претежно делуваат мажите, е тешко, напорно, ама и е голем предизвик за една жена. Како и секоја жена се трудам во домот со своите обврски, меѓутоа имам голема помош и од семејството. Семејството ги обавува сите оние обврски и ме покриваат секаде каде што јас не можам да стигнам. Така да правиме некој баланс меѓу работата и она што се вели дома и приватниот живот. Гостиварката Рафаеловска вели дека младите припаднички на понежниот пол треба храбро да тргнат кон остварување на своите желби и цели, доколку сакаат да постигнат успех. Да не се плашат да преземат соодветни чекори, значи да ги преземат работите во своји раце, да тргнат храбро и да го следат своето мото, пред се да имаат визија, и таа визија да ја претворат во мисија. Да го зграбат сето на што ќе им го донесе новиот ден и успешно да чекорат напред, затоа што нема жена која што почнала нешто и не успеала во нештото. За крај, Викторија вели дека во чекорењето кон позитивни резултати во кариерата, најважна е поддршката од сопругот Бобан, синот Денис и керката Рафаела.